Инвестициите во енергетиката значат развој, помали трошоци за сите, но и по квалитетна животна средина. Затоа, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија останува посветена на развој и унапредување на енергетскиот сектор, со што европските стандарди ги носиме дома. И продолжуваме да реализираме мерки и политики кои од енергетската заедница се пропознаени како шампионски.